Оваа пролет не разлиста шумата во опожарените површини од Есеноска помеѓу селата Нивичани и Пантелеи. Пеплосаните дрва немо сведочат на човечкото неодговорно однесување со подметнување пожари заради ситни интереси. Контрастот на зеленилото, таму каде вегетацијата се развива и неисчедените стебла, како да доловува спротивноста помеѓу животот и смртта. Тука дури ни стиховите од народната песна „Жали горо“, во која народниот певец вели дека „твоите листија, гороле, сестро, пак ќе ти се вратат“, го нема своето вистинско значење, бидејќи огнената стихија предизвикана од човечкиот фактор го прекинува тој процес. А трагедијата е во тоа што човекот може да уништи за миг, за час, природата може да го оживува со децении. Каква штета предизвикуваат пожарите, најдобро потврдува една утринска прошетка по пожарените ридови и шуми над Бели, Пантелеи и Нивичани. Од тука побегнале птиците и животните на кои шумата им е дом и опстанок. Дури и две-три изворчиња, од кои долани се цадуркаше тенок млаз вода, сега се пресушени. И прашање е дали овде вегетацијата повторно ќе се разбуди или ќе останат голи ридови. Конечно, крајно време е човекот да се освести и да ја свати неговата зависност од природата, за да ја почитува и да се грижи за неа. Бидејќи што и даваме, тоа и ќе добиваме за возврат. Ако и даваме оган, и таа ќе ни врати со суша, голи ридови, секнати извори, изумрен животински свет.